за време на сликарскиот процес, јас осознав многу за луѓето кои што беа учесници. И мислам дека тоа ослободување при сликање, нели, при креација, ги ослободува и самите автори да се отворат и да споделат приказни за, како да кажам, за она што тие го носат во себе. На некој начин сликите го рефлектираат внатрешниот свет на авторите и можеби тоа е од поголемо, овие слики се од поголема важност за луѓето кои што се бават со психологија, за да може да, нели, да ја проценат нивната состојба, но работилнициве се важни доколку би ги имале во континуитет. И кога ние би можеле да ја осознаваме нивната емоционална состојба, тогаш може да ги согледуваме нивните трауми и можеби можеме да се навратиме до онаа прва точка во која што настанала психозата или болеста и на тој начин преку разговор да им укажеме, односно да ги ставиме во позиција за тие сами да разберат каде лежи нивниот проблем.